Според вас, колку се убедливи, ако воопшто можете да коментирате нешто во оваа фаза од истрагата за предметот? Има ли докази за инволвираност на Јанева во овој случај? Така, значи, прво ми беше дозволен увид во ограничен број на докази, значи не ги видов сите докази, но од она што не сите успе... докази за Јанева или не сите докази во предметот? Значи не знам, не можам да одговорам дали ми беа презентирани сите, бидејќи не знам какви докази има, но ми беа презентирани селектирани докази од страна на обвинителката. По она што го видов, од материјалните докази не произлегува било каква инволвираност или индиции за постоење на основано сомнение дека Јанева го сторила делото кое се става на товар. А како ги толкувате тие разговори кои што ги чувме или делови од разговори во кои што Јанева комуницира директно со осомничено лице во предмет за кој што се ја води истрага? Значи, тие разговори ние ги толкуваме во насока на она што го каже Јанева во незиното сообщение, ми се чини писмено, беше преку специјалното јавно обвинителство, дека практично збори за некаква соработка со сега оштетениот, за некаква улога на заштитен сведок во друга постапка. Имаше правни експерти кои што велеа дека тој начин на комуникација меѓу јавен обвинител и евентуално осомничено лице е недозволен, непрофесионален. Така, практично сега ќе треба да видиме и тие докази дали ќе може да бидат искористени во како докази во кривичната постапка. Да, бидејќи не може да се поистоветат снимките кои што специјалното јавно обвинителство ги третираше како докази и овие бидејќи легалитет на снимките од нелегалното прислушкување беа озаконети со законот за специјално обвинителство. А овие докази се третираат како докази кои се прибавени на незаконит начин и како такви треба да бидат издвоени во постапката. Добро, знаете дека има сепак некаква пракса на Европскиот суд за човекови права во Страсбур. Има пракса дури и на нашите домашни судови, например во предметот Шпион, во кој што докази прибавени на незаконит начин сепак се прифатени во постапката да бидат докази. Тоа се одлучува од предмет во предмет. Значи, по моје мислење, тие се докази сега во овој момент, се докази кои што се стигнати на незаконит начин. И вие тоа ќе го спорите? Предпоставувам дека ќе бараме нивни извојување.